Поспомен собата, ороводецот на копачката, легендата дедо Митко Становевски доби уште еден белек. Излезе од печат монографијата «Легендата на копачката» од авторот Димитар Узунски, издадена од Сдруженијето фолклорна група Копачка, село Драмче, Делчевско. Во првиот дел се зборува за родното место на дедо Митко, историја на малото Белчанци и опис на играта и орото Копачка како бренд на пијанецот, а од неодамна и културно добро прогласено од УНЕСКО. Во вториот дел, авторот целосно се посветува на дедо Митко и неговиот живот и, како што вели, горте што неговиот труд долг 50 години излезе на виделина. Тој ја опишува неговата големина и афирмација на пијанецкиот фолклор. Посебно беше ценет и меѓу младите, но секако најмногу од големите познавачи на фолклорот. Имаше дедо Митко посебна харизма да ја привлече публиката. Често пати знаеше да каже, ама не се секире бите. Ке бидете, кога ние не сме настапени убаво? Само да тупне тапано, тупнали тапано. И ја веќе не гледам никој кој ме гледа. Кога ќе заврши орото, тогаш ќе ги отворам очите и ќе погледам да видам колку луѓе не гледаве. Значењето на книгата е големо, затоа што се дава акцент на приватната историја, што денес се среќава многу ретко. Тука се дадени токму тие обичаи, некои од тие обичаи, од тие занаети со што луѓето ето се занимавали и од што живееле, што е најбитно. Пошто таа ера еден ден може да престане па да не врати пак назад од почеток, за да знаеме што е и дрвено рало и како се ора и како се обработува и како се сее и како се лови риба за да преживее човекот. Значи во една назадна технологија на времето, како луѓето обстојувале во овие краишта да живеат. Токму тоа е и посочено во книгата и значењето на книгата е во тоа. Еден од спонзорите на книгата покрај Министерството за култура е и делчевскиот стопанственик Ванчо Цонев, кој воедно е и внук на дедо Митко. Чувството е доста пријатно да се биде внук на ороводецот на живата легенда од Делчево, посебно што копачката како оро во овој крај, конкретно во Делчево, е заштитен знак. Јас како негов внук ја немам таа среќа и можност да бидам ороводец како дедо Митко, меѓутоа кога, како што вели самиот он, тапаните ќе затупаат и ќе мене се буди желбата, чувството за игра. Постигнувањата на дедо Митко за орото Копачка се од големо значење и за македонската историја. Од канцеларијата на УНЕСКО во Венеција, Копачката е ставена меѓу првите 10 добра во југоисточна Македонија. Оно што би сакала особено да го истакнам е дека со својот епитаф, со самото тоа што на својот гроб напиша дека е ороводецот, ни остави во аманет да не смееме да застанеме во промоција на Копачката како оро. А благодарение пак на авторот на оваа книга, на Димитар Узунски, ние имаме документацијата за тоа да можеме да го направиме најдобро што знаеме и умееме. Легендата на Копачката, дедо Митко е роден 1917 година, а како ороводец на Копачката бил се до 2009 година, кога се и успокоил. А на неговиот погреб, како негова последна желба, се слушале тапаните, а неговите другари, членовите на Копачката, го заиграле познатото оро Копачка.